Воопшто не претеруваме ако кажеме дека во аеродром кошарката и МЗТ Скопје се религија, историја, начин на живот. Ако ги употребиме истите синоними и за споменикот на Јане Сандански, исто така нема да претераме. Затоа што за аеродромци, за фемили аеродроми, сите оние кои што плаво-белата боја ми е на срце, ова зад мене е многу повеќе од споменик. Ова е еден паметник, еден сведок на најголемите и најисториските успеси, но на што многу пати сакаме да го наречеме аеродромска репрезентација. Меѓутоа, тие најисториски успеси, освен оној против Реал Мадрид, доаѓаат во сезоната 2011-2012. Точно 10 години од една од најисториските сезони од постоењето на нашиот сакан клуб. Пред титулата, едно од најголемите славија ни беше приредено во купот. Купот, прво нешто што ми текнува за купот е кога беше ждрепката дека сите сакавме, посакувавме таму да не е тоа. Во нашата половина на ждрепката, бидејќи една недела пред тој куп го победивме Фени во Кавадарци. Месец дена пред тоа го победивме Фени 30 или 40 разлика во Скопје. Веќе имавме 1-0 предност, ако дојме до финале со Фени, Фени не беше нашиот проблем таа година. Нашиот проблем беше Торец. Почнувајќи од онаа прослава 45 години во Лименка, каде што ни истепа 30 разлика, па потоа дербито на Гечевски во Борис Трајковски, каде мислам загубивме во два продолжетока. Така да нашиот проблем и дури оние победи што ги имавме подоцна во Суперлига, сите беа измачени победи. Нашиот проблем таа година се викаше Торус. И Торус беше одлична екипа. Особено што беше одлична под Кошевите, каде што ние бевме доминатни во однос на другите. Го има Бојан Крстовски, го има Бојан Трајковски, го има Перо Блажевски и има Джастин Рейнолдски подоцна дојде да игра во МЗТ. Така да, моментот кога го добивме Торус, во нашата половина на ждребот знаевме дека тоа е фактички нашето финал и дека доколку го поминеме Торус на полуфинале, дека едноставно сите се посакувавме да го имаме противник Работнички во финале, меѓутоа фактите говоре дека ќе биде Феник. Значи, тоа полуфинале, фактички прво почнеме со едно четврт финале против Вардар, потоа дојде Торус, еден тежок натпревар, ние имавме контрола 40 минути во тој натпревар, меѓутоа беше многу тежок за играње. И веќе следниот ден финале. Нормално Фени. И пак ја повторам и не сакам да бидам сега арогантен и да звучам арогантно. Меѓутоа, секогаш кога игравме со Фени таа година, особено во вториот дел на сезоната, едноставно знаевме дека не беше прашање дали ќе победиш Фени, беше прашање колку разлика ќе ги победиш. Така беа составени како екипа што екстремно ни одговара. Далеко тоа дека беа лоши поединци, далеко дека беа минимум 30% поскапа екипа од нас. Меѓутоа, нивната селекција, односно нивниот ростер, нас многу ни одговараше. Има бавен центар кој не можеше да брани пикенрол, има, не знам, проблем со на четворка позиција, не, па постојано ние таму напаѓавме, нема ни врска тоа. Така да дојде тоа финале на 25 март и искрено 4 момента памтам од тоа финале, бидејќи воопшто тоа не беше резултатски известно. Едно, прво, влагаш во сала, играчите веќе се загреват и нашата клупа е против онаа трибина каде што треба да се, нели, фемели, и моментот како влагаш во сала, само гледаш дека таа трибина, горното ниво на Борис Трајковски е полно, ама толку полно, што буквално од крај до крај се само фемели. И сите останати што доаѓаат после тоа веќе немаат горе место, нема кај, па почнува да заземат оној долен дел во салата. Значи, една цела трибина, тоа може се 2,5-3 илјади гледачи, не знам, од денешен агол може и звучи неверојатно колку имавме поддршка на тој натпревар. МЗТ немаше освоено титула, нели, од оној куп со Димче Гаштарски и улазот против Работнички во Лименката. Значи, тоа е едниот момент.
Вториот момент, не само што ние знаевме дека повеќе, мислам дека Фени знае дека не може ништо да направи. Кој што постојано го следев нивниот тренер и он постојано имаше еден тик тука на образот и постојано толку беше нервозен што дури почна таму и крв да тече на неговото лице. И што год да сменеше, а смени милион работи на тој натпревар, ние наоѓавме решение. Тој смени 2-3 гейм плана, имаше спремно, па ако првиот не успее, што е вториот. Трето што памтам за тој купе, оној пекаро што не се скрши, па после не пишуваше во Весник, и она прво што памтам следниот ден влагам во лименката и видоја со супер лепак како го лепи пекарот. И четврто, и тоа е може би единствена вака меморија што имам од тоа финале, е, не знам, 3 минути пред крај на надпреварот, веќе ние сме 20-25 разлика. И Грнчаров, кој во тој момент е капитен, некако е со топката и ја пренесува топката и точно да станува во тој агол на салата, на теренот, што е поблиску до трибината со Фемели. И место да напаѓа, тој застанува со дриблингот, има на него нормално и некој играч у одбрана, и со едната рака почнува да слави да пее со Фемели. И нормално, има уште 3-4 минути за играње, јасно е, факелите горе, таму веќе не се гледа ништо во сала, меѓутоа, као тренер сакаш да доигреш, така да он како пее, ние од клупа, тони бе! И толку бе, мислам, пак кажувам сега, може звучи толку, може и арогантно и самоуверено, меѓутоа, едноставно, тој надпревар знаевме дека ќе го победиме. Го освоивме купот, имаше некоја славје таму, прво со навијачите на терен, потоа отидовме во Фалко, па после од Фалко отидовме во Бисер, меѓутоа, имаше славје, немаше еуфорија. МЗ-та имаше освоено купови пред тоа. МЗ-та имаш еден куп купови освоено, може немаш 10-11 години, меѓутоа куповите ги имаш и тие пектари стоја во салата. И си во година кај што едноставно треба да освоиш, нели кај што сите сака да освоиш таа титула, така да купот, да, супер све, ама тоа не е целта се знаеш. Така немаше некоја огромна еуфорија, веќе знаевме после тој куп. Почнуваше веднаш плейофот, бидејќи требаше лигата заврши порано. Веќе имавме 1-0 предност во финалето. Имавме 1-0 предност против Торус во полуфиналето. Така да таму беше и реално сите, мислам тој период сите и веќе очекува таа титула. Мене како тренер единствено што ми беше страв дали ќе успееме да издржиме да сме здрави до мај. Тоа беше прашањето. Дали ние ќе останеме здрави, не дали Фени нешто ќе смислат, пошто знаевме дека не може ништо да смислат. Грна, кога зборуваме општо за МАК Баскет, неизоставен дел од него е МЗ-та Скопје. Општо во македонскиот спорт е една од најкултните екипи. Дури малку и неверојатно звучи дека за ваква една екипа, дури 2011-12 е сезоната која се освои во првата титула, меѓутоа пред таа титула следуваше и, т.е. предходеше купот кој што го освоивме. Ти беше на теренот она што често во спортот го нарекуваат продолжена рака на тренерот, односно капитен. Сега, после една деценија од тие титули, од тие трофеи, од тие настани, какви ти се сеќавањата, каква ти е меморијата на тој период? Да, убаво кажа. Јем се долго чекаше таа титула и да се деси таа 2011-2012 да освоиме. Но тоа предходеше 2011 година, доаѓа Александар Тодоров за тренер на МЗ-та. Неколку месеца пред да дојде он, ја имав тешка повреда, скинав предкрстни лигаменти, знам у старата лименка на еден доскок искочи коленото, имав стварно тешка повреда, за спортистот најтешко. И јас од Тодоров Летовска ми се јавува, вика, јас сум доцар на МЗ-та, сакам да останеш у екипата и да бидеш капитен на екипата, пред сега кој е родромец. Ја му викам, да, ама имам тешка повреда, дали ќе се вратам. Вика, знам, верувам у тебе, знам дека си работник, така да мислам дека заслужуваш да водиш оваа екипа. И ние не знаеки каков ростер направивме,
затоа што не ги знаеше никој Кей Девис, Ноа Далман, кој бе таму Мијајловиќ, не знаеме со каков таков продукт располагаме. Пред почеток на припреми, Александр Тодоров има, имаме например, пресконференција во Фалко доле во кај Улименка до старата. Таа пресконференција се остуваат Александр Тодоров, јако капитен и граночалник од Ивица Конески. И Александр Тодоров дава една стварно многу храбра изјава, ветувам дека во мај 2012 година МЗВ ќе биде шампион на Македонија. Што стварно ми изненади сите, граночалникот прв изреагира, рече дали си нормален. Ја не би дал таква изјава, тие неговите зборови. А ја, као капитен на екипата, ја сакам такви изјави храбри. И му реков, браво Ацо, само така, јас да ќе видам некој притисок имаме ние како екипа, ама ако сакаме сме шампиони, мора да го издржиме тој притисок. И како кога го водев МЗТ прошлиот период, исто и на тренерите што беа Кочов, Радуле, на секој играч му кажува, значи немој да ми давате алиби изјави за медиуми. Ке пробаме, ке видиме, ке се бориме ако победиме добро, значи ја сакам храбри изјави. Ние сме МЗТ, ние сме синонизовки на сакошарки, стално сакам изјави и храбри да се каже да, идеме да победиме, да ќе победиме, ќе освоиме титула. Дека на преорот не се добива само тие 40 минути, се добива и пред, да кога ќе игра екипата против тебе, да знае дека игра со шампионска екипа која има амбиции да освои титула. Така да, ја бев от таа изјава стварно изненаден. Сезоната почна. Почна сезоната, игравме топло ладно, имавме притисоци се одвањето до ноември месец, каде што дое тоше Гечевско екипата, таа 2011 година. И пак не трна се како се добро, Ацо Тодоров имаше некој притисок, сакаа да го менјат, но ние најискусните, ја, Тоши и Станко, застанахме на бевме кај градоначалникот, му кажа го ставам Тодоров, добро работи, мислиме дека може да со оваа екипа како што е, да освоиме таа титула. Така да ја подигавме формата цело време, игравме се подобро и подобро и дојде купот, сега. Знам, полуфинал се играхме Борис Трајковски, домаќин се взема екипата на Торус. Така, Вардар Торус беа првите две утакмици пред финалата. Торус беше можна амбициозна екипа, имаше Бојан Трајковски, Караджовски, има добри стравци. Рейнолдс, да. Таа градежна фирма што и финалски добро стоеше. И тој натрва се измачивме, но го добивме. Тешко беше, падни стани, но го добивме. Така да стигнахме до финале со Фени, стварно добра екипа. Фени предходните години беше практично неприкосновен кај нас, а и во Библ Лигата имаше одлични издања. И водише Емил Райковиќ, што е, сега знаеме какви височини достига. Какви беа размисловенето пред финале со Фени? Со Фени, добро, ни имаше добра екипа, Чековски, тука бехме искусна екипа, така да знаеме што сакаме, Гечевски. Тој надпревар дојде цел аеродром, знам, пред тоа долго чекавме на некој трофеј, немавме доста време трофеј, имавме притисок, но знаевме се носиме со тоа. Дојде стварно пуна сала, феноменална атмосфера за играње. Ја памтам, ја обично гледам публика, навијачи, ме интересира тоа, но тој надпревар, ете, не се свртев, не знам, бевме позитивни стварно такмици на надпреварот. Изигравме еден добар надпревар, беше се како треба. И памтам тоа што го зборевме на од цело време тој притисок, минута до крај. Така. Ја гледам дека е 20 разлика, кај мене топката, ја водам топката. Викам дека готова да ги опуштам и навијачите нормално и почнам да ставам пред време. Пред време, на време уствари, 20 разлика, минута до крај. Затоа што веќе се знаеше тука како стојат работите. Да, дека освојуваме и се направи една бакљада пред завршена превара, така да мислам дека проставивме како треба, ни падна на сите камен од срце, видовме дека можеме да се носиме со Фени, се квалитетна екипа од Фени и дека го посакуваме тоа што сме дојдени. Што го реализирахме пред почетокот на сезоната, што каза Ацо, да освоиме титула, ова беше претходница на најбитното, на титулата. Дека купе пак, купе за мене такмичење што не победувавме најдобриот. Еве, надпреваре, или метал, може да биде. Знаеш, ке пати шут, лош ден имаш, ке изгубиш, така да. А финали, 3-4 утакмици не може да те победи, мора да увек по квалитетниот победи. Кој ја спомна сега таа сцена со бакљадата, тоа е сцена која што многу спортисти, практично сите сакаат да доживеат некоја таква сцена во кариерата, меѓутоа многу мал дел
имаат среќа да им се случи таков момент и уште во надпревар за, за некаков, за некаков трофеј, пушти како капитен, некако сите овие работи ти се споја во, во, ова, во оваа сцена. А сега кога размислува тото спонтано ти дојде на кај публиката, осети енергија, сакаш да им ја вратиш, затоа што аеродромската публика може да би малку пристрасно, меѓутоа мислам реално дека не е како другите публики спортски во, во светот. Како, како дојде таа конекција од тој момент со навивачите? Па, ја не сум само што бев капитен тогаш, да, ама јас сум и аеродроме, живеам на 50 метри од салата, у Грингето, така да знам како се спремам пред секој натпревар, таму живеам. И пред секој натпревар како се собираат навијачите, како живеат, како име, они живеат за МЗТ повеќе, ние сме, ајде, ние сме играчи, платени сме, играме за клубот, они го сакаат, идат без пари, трошат собствени средства. Значи, стварно гледав како, како посакуваат успехот. Знаете како е? Немат освоена титула, 20 години. Цело време ги знаеме тие песни како сум били, јас сум бил навијач на МЗТ, како они сега идут богарни предиќе ги пенешни работнички. Така да, знам како ви беше на сите притисокот и знам како, како ќе биде радоста кога ќе се, кога ќе се победи. И, и ние сме спортисти, мора да живееме со притисок, затоа им кажував и ја која бе кога воде пензете и на играчите. Вие мора да, да се носите со тој притисок. Ако не може да видите во тој исток, не сте за МЗ-то. Значи не може секој играч да игра во МЗ во голем клуб. Значи дока имаш навијачи, мора да освојуваш титули. Не, не е толку едноставно, не може тоа секој да го издржи. А, и затоа тоа го направив и мене, и нас ни олесна на играчите, и на, и на публиката, и мислам дека имаше едно заедно задоволство кое, кое траше доста во ноќта. За после, неколку месеца после тоа, месец-два, е се преточи тоа со една шампионската титула. Е, кога во едно финале ќе го победиш тимот кој што до тој момент најмногу покарил, што Фени го правеше претходните три години, дали од тој момент па понатаму кога се бориш за титула, а тоа финале и 18 разлика победа ти делува како притисок дека мораш да го оправдаш во, за титула тој момент или ти дојде како растеретување си викаш ја да вие сум многу подобар. Нас не дојде второто, има некој му некој доаѓа така пред нас, тоа ни даде еден ветер у грб, намислиме дека дека сме подобри од екипот Фени. И, и тоа го докажавме, они беа први цела сезона екипата на Фени и, и тоа е регулар, после купот беше тоа регуларен дел, се, се решава у Кавадарци, кој победи е, е прв и ќе има прво место во, во, во плейофот. А ние водехме 2-1 пред тоа меќе дели, така добивахме и 1-0 за нас починјаше финалето. Так. И, и домашен терен имахме, тај беше највето такмица у Кавадарци. Мислам дека тај беше највето такмица у сезоната. Регуларен дел, последно коло у Кавадарци. Дојде, дојде по аеродром, исто таму, поддршка имавме голема. И таа такмица која победивме, нас не беше јасно, више имаше 1-0 и домашен терен у финалето за шампионска титула, дека треба само да победиме на домашен терен на преварите и титулата е наша. Така не беше која победивме таму. Да, тоа в регуларен дел, више 1-0. Многу тешко име на нив да победи, многу тешко беше се победи у Лименката со таква атмосфера, публика, притисок, не е лесно. И ние добра екипа, искусна екипа, Тоше, Станко, ја, Тупенов, странските играчи, Кей Девис, Моа Талман, така да, Вечурович, Мијајлович, Огне Стојановски, имавме добра екипа, што посакуваме повеќе да своим титула него, него екипата на Фени. Така да, сами знаете какво беше после славијето, ние бевме свесни моментот кога последната такмица на 3-1 која се играше у Кавадарци, ние бевме свесни што се случува во аеродром. Во дека се дека собран цел аеродром позади бисер. Дека се спрема овде. Да, да, да. И од кога победивме видовме што сме направили, дека играхме тоа пред празна сала, ко пријателство од такмица, знаеш како беше. Почнавме лошо 15 разлика за нив, па ние се вративме до крај на полувреме и после до крај ние бескуште во след и победивме. И после видовме што се што се случува, пуштаа слики, ајде до кај сте, знам со со автобус стигнавме до првата до Лукоел, до Лукоел бензинската, не чекаше воспратен автобус, отворен и од таму до до аеродром. Тоа дојдовме во аеродром, тоа беше само се доживе. Како да се, ако се раскаже, мислам дека не може така се доживе. Не може да се полови како во моментот да се да се биде дел. Знам од мало вика цел живот го чекавме ова, знаеш. Среќа се гледаше очите на луѓето, беше стварно феномен. Да, тоа беше едно доста финале кое што... И падна терен од срце на, на сите, не дека нешто титула, ако титула, права окей, ама... Нели моја песна, не ми треба мене титула. Така, така. Ама...
Како да ви кажам? Сепак цело кога има се, нели, башка клуб како Емзате, да нема титула, па и, па и греота во, во светот на спортот, е, особено во македонскиот. И од тогаш тргна Емзате или нагорни линии, да се да, да има успеха домашна сцена, минимална сцена, играх мисто, АБА Лига, Еврокуп. Да. Така да, мислам, нека и сега на добри стази Емзате, дужо да потреба. Се надам, ќе иде само нагоре, се надам, нема да се, да, се врата тие времења, ако предосвоен на титула што беше, сами знаеме, без парица, тешки моменти што секој клуб го има. Тоа е нормално, баш кај ние живееме во држава Македонија, кај што финансиски знаеш, некојаш имаш, некојаш имаш. Како е финансирна ситуација на фирмите, финанска помош, како е така да... Мислам дека, дека е да не се урочиме се како треба, само се вложи напред. И да... Само да има успех. И да се врати публиката нормално, мислам дека полека-лека се врати. Па мислам дека полека ќе одиме сега на тоа.